Официјално амбасадорот Жбогар ќе ни ја достави стратегијата во текот на утрешниот ден. Ние во овој период имавме интензивни комуникации со Брисел, но и со земите членки, меѓутоа и со земите од регионот. Имаме прелиминарни информации што стратегијата ќе содржи, меѓутоа сепак дефинитивниот текст ќе го видиме утре. Како што реков, очекуваме Македонија да биде јасно, да биде сигнализирано дека Македонија има перспектива, се разбира, по затварање на политичките прашања, отворените политички прашања во смисла на односите со соседите, да добие датум за преговори. Меѓутоа, тоа што реков е исто така важно е да добие можност да го достигне рокот заедно со Србија и Црна Гора доколку во меѓувреме успее да ги исполни критериумите.